Почитувани љубители на најважната споредна работа на светот, почитувани навивачи на ФК Каменица СС, драги пријатели и хумани луѓе, добро вечер и добредојдовте на краткиот отчет кој ќе ви го презентирам по однос на хуманитарната акција која ја организиравме во рамките на фудбалскиот клуб Каменица СС за поддршка на фудбалерот на ФК Кожух Ѓорѓе Џонов, кој мора да оди на лекување во Турција и за кое лекување се потребни 100.000 евра. Драги пријатели, како што знаете, ние веќе се вклучивме со телефонско донирање за да го поддржиме лекувањето на Ѓорѓе Џонов. Ова се броевите зад мене за донации, односно 143 460 на операторот А1 и 143 113 на операторот Телеком, но и покрај тоа се вклучивме и со финансиски средства, односно преку индивидуални донации во рамките на нашите можности, соберени во една групна, успеавме да донираме 7360 денари како поддршка за лекувањето на Ѓорѓе Џонов, при што би сакал на кратко да кажам дека во хуманитарната акција за поддршка на фудбалерот на Кожух се вклучија 27 членови на ФК Каменица СС и хумани луѓе, односно фудбалери, членови на стручниот штаб, спортски работници и хумани луѓе, односно вкупно 27 на број и донирани се 7360 денари, при што е направен следниот список, а ова е уплатницата со која се уплатени средствата на сметката на Ѓорѓе Џонов. Драги пријатели, почитувани љубеници во најважната споредна работа, помагајте го лекувањето на Ѓорѓе Џонов преку вашите матични клубови, преку клубовите за кои навивате, вие лично споделувајте ги броевите за донации и помагајте го лекувањето на една спортска личност, на човек кој заслужува да се врати на зелените терени и уште многу да даде за клубот на кој настапува. Драги пријатели, би сакал вечерва да го поддржам лекувањето на Ѓорѓе Џонов и преку телефонско донирање, па затоа би сакал уште еднаш да ги споменам броевите за донации за Ѓорѓе Џонов. Тоа е 143 460 на операторот А1 и 143 113 на операторот Телеком. Драги пријатели, имајте спортски поздрав од мене, имајте пријатен спортски викенд и секое добро.